Со пиштол и сачмарка влегол во училиште, ги испразнил шаржерите, убивајќи десетина ученици. Хорор во средно училиште во Грац, Австрија. 22-годишен маж изутрината влета во училиштето и уби десетина деца. Меѓу нив и еден професор, а двоцифрен е бројот и на повредени. Пукал во две училници полни со деца, а потоа се повлекол во тоалетот и се самоубил. Од полицијата не ја исклучуваат можноста дека напаѓачот имал и помош. Велат дека училиштето темелно е пребарано и обезбедено и дека не постои ризик и понатамошна опасност. Според австриските медиуми, веднаш се екипирале локалните болници за повредените ученици. Голем број од родителите по нападот се собраа пред училиштето и ги чекаа вестите за своите деца. Полицијата ги советуваше самите да не се обидуваат да ги земат децата од училиштето, туку да чекаат понатамошни упатства од властите. Веднаш откако го добивме повикот, околу 10 часот, специјалните сили беа распоредени во средното училиште. Училиштето е евакуирано и сите се однесени на безбедно место. Не се очекува понатамошна опасност. Учениците се евакуирани и добиваат поддршка од тимовите за кризна интервенција. Австриските медиуми објавуваат дека убиецот бил малтретиран како дете во истото училиште, па најверојатно тоа бил мотивот за убиството. Овој напад се случи непосредно пред 10-годишнината од пукањето во училиште во Грац на 20 јуни 2015 година, во кое загинаа три лица.